Ваша Екселенција Савада, почитувана директорка на Општа болница Куманово Захариева, почитувани представници на Јапонската амбасада во Република Северна Македонија, соработници од општината, останати присутни, за мене е голема чест и задоволство денеска да видам гостин на амбасадорот од Јапонија и ова е негова прва официјална посета на нашата општина. Your Excellency, Ambassador Savada, dear media, I'm very honored to welcome you today in our municipality. It's a great honor for me. Соработката на општина Куманово со граѓаните на Јапонија преку Јапонската амбасада е долга годишна и ние до сега успеавме заедно да реализираме поголем број на проекти, помеѓу кои сакам да ги напоменам уредување на речното корито на леката Липковка и секако вложувањата во основните училишта во општина Куманово. The cooperation between Japan and the municipality of Kumanovo has been going ahead for many years. From the many projects that we have cooperated on together, I would like to mention the riverbank project that helped with the protection of the riverbank, and as well the many refurbishments in the schools and kindergartens in the municipality of Kumanovo. Подпишување на денешниот договор за соработка помеѓу Општа болница и Куманово и Јапонската амбасада е само уште една потврда на нашето долгогодишно пријателство. Today's signing of the contract is just another confirmation of the many years collaboration that we had and that we will continue in the future. Сакам во моје лично име и во име на граѓаните на општина Куманово да се заблагодарам за оваа донација која што вие ја давате во еден многу клучен момент, кога целиот свет се бори со пандемија на светско ниво, а тука е вклучено и Куманово заедно со партнери како што е јапонскиот народ. On behalf of the citizens of Kumanovo and in my own name, I would like to thank you for this donation that comes in the most difficult times when the world and also the municipality is fighting a huge pandemic crisis. Посакувам час поскоро сите заедно да излеземе од кризата со ковид вирусот како победници, истиот никогаш да не се повтори, а ние да продолжиме како партнери, држави и градови да имплементираме нови проекти за нашите граѓани и за нашите држави. I wish for all of us to get together after the crisis, to fight this crisis and to win it, so that we can all continue to collaborate on many different projects other than health. На вас, почитувана амбасадори, и на вашиот тим ви посакувам секогаш во Куманово да се чувствувате како дома, бидејќи вие и како држава и како народ се имате вградено во овој град, за што ние сме многу благодарни и нашето партнерство посакувам да продолжи со имплементација на многу нови заеднички проекти за добробит на сите. Ви благодарам. Your Excellency, for you, I wish that you are always welcomed and feel like home in Kumanovo. Also to all the embassy staff, you have invested a lot in the municipality, and you are always welcome here. I thank you. Го поканувам амбасадорот на Јапонија во Република Северна Македонија, Хироноди Савада, да ви се обрати. Now I would like to invite His Excellency, Ambassador Savada, to have a word. Mr. Maxim Dimitrievski, Mayor of the Municipality of Kumanovo, Dr. Snezhana Zakharieva, Director of the Public Health Institution, General Hospital Kumanovo. Ladies and gentlemen, Dobro utro. First of all, I'd like to thank Mayor Dimitrievski for your warmest welcome to us. I am very happy to be here for the first time in Kumanovo to sign a grant assistance to the General Hospital. Господин Максим Димитриевски, градоначалник на општина Куманово, доктор Снежана Захариева, директор на јавната здравствена установа Општа болница Куманово, дами и господа, добро утро. Пред се би сакала да се заблагодарам на градоначалникот Димитриевски за топлиот пречек. Среќен сум што сум за прв пат во Куманово да го потпишеме гранд договорот кој ќе ја поддржи болницата.
This is the sixth grant assistance signed this year in the framework of grant assistance for grassroots and human security project known as GGP program. Ова е шестиот грант договор подпишан оваа година во рамки на програмата за мали проекти и грантови за основни човекови потреби, позната како GGP програмата. Japan will provide a digital ultrasound system to the public health institution General Hospital Kumanovo. Јапонија ќе обезбеди дигитален апарат за ултразвук на јавната здравствена установа Општа болница Куманово. We hope that the new digital diagnostic ultrasound system will provide high quality medical care, will increase digital diagnostic, will increase the number of patients examined annually and decrease the waiting time to examination for the people of Kumanovo and surrounding municipalities, around 200,000 people. Се надеваме дека новиот дигитален апарат за ултразвук ќе овозможи високо квалитетна здравствена нега и ќе зголеми бројот на прегледани пациенти на годишно ниво и ќе го намали времето на чекање за преглед на граѓаните од Куманово и регионите кои го окружуваат повеќе од 200,000 пациенти. The GGP program has a long history in North Macedonia. Since 1996, thanks to wonderful partnership with many Macedonian counterparts, we have carried out 148 GGP programs, including 47 for health institutions. Our GGP total grant is more than 7 million euros until last year. Програмата GGP има долг историјат во Северна Македонија. Уште од 1996 година, благодарение на прекрасните партнерства со многу соработници од земјава, успешно се имплементира 148 GGP проекти, од кои 47 се посветени на медицински институции. Заклучно со претходната година, купната поддршка преку GGP програмата изнесува повеќе од 7 милиони евра. Overcoming COVID-19 is the global challenge, and we are very happy to support the medical institutions in this country, which have been contributing to save many people, especially in this very difficult time. Надминувањето на кризата со COVID-19 представува глобален предизвик и ние сме многу среќни што можеме да ги поддржиме медицинските институции во вашата земја. Особено оние кои придонесуваат за спасување на многу човечки животи во овие тешки времиња. Се надеваме дека нашата поддршка ќе придонесе многу во справувањето со COVID-19. So under the GGP program, we signed 6 projects in February and possibly some more in March. This year, because of the pandemic, all of our grant assistance will go to medical institutions. I hope this grant will give a contribution to the fight against COVID-19. Во рамки на програмата, 6 грант договори за проекти ќе бидат подпишани во месец февруари и уште неколку во март. Оваа година, поради пандемијата, целокупната грант поддршка е насочена кон медицинските институции. Се надеваме дека ќе ви помогне во борбата. We, the Japanese people, are very happy to continue supporting this country. Our friend in need is our friend indeed. Ние, јапонскиот народ, сме многу среќни што успеваме и понатаму да поддржиме вашата земја, бидејќи пријателите кои си помагаат се вистински пријатели. Thank you very much once again for your warm welcome and hospitality. Благодарам и честитки. Уште еднаш ви благодариме многу за вашиот топол пречак и гостопримство. Благодарам и честит.